Секоја година, значи, во овој период, обично април месец, на ниво на Европа, значи сите земји во Европската Унија го одбираат овој период, една недела во годината, за да го одбележат, да му дадат, значи, значење на самата имунизација. Заради ова и нашата земја е приклучена во овие настани и по тој повод сите ние што се занимаваме со оваа проблематика, значи во случајот нашето одделение епидемиолошко заедно со службата за вакцинација на деца и младинци од Здравствен дом Струмица, оваа недела, значи, ги зајакнавме нашите инаку континуирани активности што и преку цела година ги вршиме, но оваа недела малку поинтензивно. Значи, конкретно, повеќе гледаме да ги изнајдеме оние црни дупки, ние ги нарекуваме, значи на деца што воопшто не се запишани, а да ги пронајдеме. Значи, сите оние кои не се јавиле на време на позив од оваа служба, значи, ние оди службата на терен и на само лице место по претходен преглед ги вакцинира. Ние од наша страна ги зајакнуваме едукативните активности. За оваа цел, значи, вршевме не класични предавања, меѓутоа разговори во сите градинки, во две училишта во кои е воочено дека родителите, значи, даваат малку отпор кон вакцинирањето. Поделен им е едукативен материјал исто така. И сега сакаме, значи, сето ова да го заокружиме со еден централен настан кој би се одржал, кој ќе се одржи всушност во петок од 14 до 16 часот на платото во паркот.